бе, Менде. О, Менде. Ај, здраво, живо, бе, Менде. Шо си се обесил вака на керамидиве како петел си? Здраво, живо. Ми, си работам. И една ограда што ја имав, и таа батал стана, па малку да ја поправам. Аку, подзакрпија, подзакрпија. Аха. Туку кажи му, бе, кажи му. Ајде, ајде. Имај гајрет. Денеска вака, утре кој знае. Арно велиш, денес вака, утре бетер. Кое утре мене ми било поарно, бе, пријатели. Оти, бе? Еми, сабајлево бев на нива. Да видам житото како е. И гледам и почна како да ми се причинува оти класјето сами одат во нивата од брат ми. Ајде, бе. Чудо, мајката, види, види. Туку, пријателе, мајтап, мајтап. Ама ова што го слушам од тебе, ич не ме бендисува. Не е арно пред Господа така да зборуваш. Знаеме сите дека татко ти кога умре, и тебе и на брат ти нивите се напола ви ги подели. Наравно. Половина за тебе, половина за него. Ами сега мене ми кажуваш? Знам, се знам, ама оди види ја нивата од брат ми. Житото како море вака се лелее, а мојата трчи, трчи, па клас, трчи, трчи, па клас. Е, сега баш од кај нивите се враќаме. Гледам тоа житото од брат ти. На, толкаво така високо израснало. Абе, за зреење што се вика стасало. А твоето, едно мало, едно никакво, неќи да пркни, бе, пријател. Тебе, пријателе, среќата не ти работи. Е? Ти заспал некаде късметот, па оди разбуди го ако можеш. Е, море, да можам да го најдам, да земам еден стап, та да му удрам по плешти, коските има да му ги скршам. Е, само така, само со стап. И тоа знаеш како? 10 удри, едно број. Кај да е ќе се... Туку слушај, ич да не си ја мачиш душичката и да не го бараш късметот. Тој како што е заспан, кај да е ќе се разбуди. И тоа спиењето ќе му се смачи. Белки ми ти сетне ќе крениш глава. Туку слушај, ние на кај меанава ќе ни сапме. Да дојдеш со нас да мавниме по една. В меана, велиш, а? Ај, не. Поарно вие одете, таму се оди за убаво. А мене тоа ме одминало. Или, како што велите вие, ми заспало. Ќе мавнеш едно ракиче и ќе го разбудиш. Ајде. Слушај го што ти вели, ајде. Ајде, бе, ајде. Ајде, бе. Ајде. Ај, одете. Е, па сега, кога не сакаш, барај си го късметот под керамиди, ајде. Белким ќе ти излезе. Ајде. Брате! Менде! Брате, ај дојди кај нас. Абе, не сум за одење никаде. Абе, дојди кога ти велам, кафето е направено веќе. Ќе фрлиме и по некоја лута, ајде. Море, лута змија на срце ми легнала, туку ај ќе дојдам. Да не си мислиш оти тебе за нешто ти се лутам. Ај. Е, така. Седни да се напиеме кафе како браќа. Море, сполај ти многу. Многу ми се наоѓаш. Да не си ти, не знам што ќе правам. Туку мене ништо не може да ми помогне. Зошто бе, брат? Ми се што ќе фатам, се наудолу оди. Ќе одам на дрва, ќе ја заборавам секирата, јали ортомата ќе оставам, јали магарето ќе го загинам. Тоа што ќе го посадам, половина кртови ќе го изедат, половина мравките ќе го соберат, абе се наудолу ми оди бе, брате. О, добар ден, Менде. Добар ден. Повели кафенце, ракиичка. Ајде. Добринке, ти, ако завршиш со работите, можеш да си одиш. А, уште не сум готова. Утре ќе си дојде домаќинката, сакам сѐ да оставам како што треба. За утреден пак да ме викне. Ајде, отидов јас да поработам. Ајде. Абе, брате, многу умна измеќаркава и вредна, а и лична, да ти кажам. Ту, не да е добра, вредна. Таа пред нејзе да ја видеш. Леле, мајко. Ајде, на здравје. Ајде. Јас кафето си го испив, да испијам и ракијата и сакам да одам да подлегнам малку. Синоќа бев цела вечер на нива, дремев како мисир да видам кој ми го краде тоа пусто жито и пак ништо не видов. Оди, брате, оди. Оди, одмори се и не се мисли многу. Секој си има свој ден. И ти ќе си го дочекаш твојот. Така е. Ајде. Ај, со здравје. Остани со здравје. Да станеш и да земеш една торба. Да појдеш на лозјето, да ја отвориш торбата и да чекаш. Во торбата ќе влезе една капа. Ти тоа нема да го видиш. Кога ќе ја најдеш капата во торбата, ќе ја извадиш и ќе речеш: „Наполни се.“ Тогаш таа ќе се наполни со златници. Ако ѝ речеш: „Испразни се“, таа ќе се испразни. Само внимавај, никој да не те види. Е, мајката. Што чуден сон сонив. Да, сигурно беше сон, оти човекот никаде не го гледам. Како рече, торба да сум земел и да чекам на лозје. Мајката. Еми, ајде ќе одам, оти. Море, јас како да сум се мрднал од умот, какви соништа почнав да сонувам. Ќе одам сега со торба на лозје да чекам како шут некој. А пак, ако останам вака, ако тера вака работава, навистина ќе се мрднам од умот. Море, ќе одам. Па што сака, нека биде. Добар ден, брате. Кај одиш? Нели ти се спиело? Ами, дремнав малку, се разбудив и решив да одам в лозје. Да видам, оти каков ми е късметот, може некој го искорнал веќе. Ќе одам да проверам. Ако оди, брате, оди и после дојди кај нас на ручек. Арно, ајде. Ајде, со здравје. Стигнав. Е, ај сега да видам али ќе ми проработи късметот, али нема да ми проработи. Како требаше сега да ја испрам торбата и да чекам да се јави нешто. Е, ајде да видам. Ти, мајка. Нема ништо. Море, и јас сум будалетика. Верувам на соништа, туку што да се прави. Ај, ќе пробам уште еднаш. Ако се јави нешто, арно, ако не се јави, барем лозјето ќе си го почувам. Еј. Ај, мајка. Капа. Чекај сега, како требаше да речам. Аха. Наполни се. Еј. Пари. Леле, богат сум. Ај да видам пак дали ќе ме послуша. Како требаше. Ајде, испразни се. Еј. Нема ништо. Е, наполни се. Наполни се. И што убо ме слуша. Абе, кај ми е капата? Еј, ја зеде некој. Ми избега пусти касмет од раце. Јас ти реков да внимаваш да не те види некој. А ти не се сврте ни еднаш да видиш дали има некој. Твојот касмет е кај измеќарката на брата ти. Таму ќе го бараш. Што и да правиш, што и да купуваш, нејзе ќе ѝ даваш. Таа е родена во таква ноќ како што е роден брат ти. И нејзе касметот ти работи. Само уште не е дојден денот. Ти бе, мајката. Пак гласот ми се јави. Како рече, да одам кај брат ми. И ми за торбата го послушав и бидна. Да го послушам сега и за ова. Ајде, ќе одам. Ќе одам да си го пробам касметот. Оваа работа, брате, немој да си ја кажувал по народот, оти ќе те земат на мајтап, та не ќе можеш да се ожениш после. Какво кажување? Јас сам не можам да си поверувам, не па на други да кажувам. Ајде, на здравје. Ајде, на здравје. Ама сакам ти да ми веруваш, оти сѐ како што ти кажав, така беше. Ако го послушав човекот, сега ќе си ја имав и капата и парите и ќе си бев богат. Ама каков ми е мене касметот, не било речено да имам како другите што имаат. Да ги оставиме соновите и капите, туку јас сакам да ти помогнам. Ќе ти дадам убава облека. Ќе ти дадам и 200 гроша. Ќе кажеме дека си бил в град и си направил голема трговија, си заработил многу пари. Сите богати ќе почнат да те бараат за зет, оти сакат да ги омажат ќерките за богати луѓе. Ти со ќерката ќе побараш и голем мираз. И ете ти богатство. И каков ми е мене касметот, или ќе ги загубам парите, или ќе ми се запали куќата. Не, не. Арна ти е мислата, ама не. Нема да ми веруваш, ама сакам да ме ожениш со слугинкава твоја, со Добринка. Оти човекот во сонот ми рече, таа имала голем касмет и ако сакам да ми тргне работата, треба со неа да се оженам. Пак со соновите почнуваш. Абе, слушај ме кога за арно ти зборувам и арно ти мислам. Ако ми мислиш арно, така треба да направиме. Јас еднаш не го послушав човекот, ама овој пат сакам да го послушам. И уште нешто ми рече, со парите што ќе ми ги дадеш, треба сѐ за неа да купувам. Ако сакам да ми тргне работата. Така рече човекот. Така нека биде. Ќе ти ги дадам парите. Ќе те оженам со Добринка. И тоа ќе ти биде последно од мене. Ај, на здравје. Ајде. Ајде, домаќин. Кроце по скаливе. Аха. Чекај, чекај, полека. О! Здраво живо. Здраво живо, младоженци. Абе, шо правите? До меана. Вие арни сте? Арни, арни. Е, гледам. И да ти кажам право, многу ми е мило кога ве гледам вака убави дотерани. Ми кажуваа, ама не ми се веруваше. Знам дека се зедовте, дека убави пари со трговија сте направиле. Ама како што те знам, скаран со ксметот, не ми се веруваше дека нешто имаш оставено настрана, а? А слушнав и дуќан си зел в град. Вистина е? Вистина е. Зедов дуќан и се зафатив со трговија и арно ми врви работата. Ако, машала, машала, ако. Ако. Ама не е мој дуќанот. Ајде. Чиј е? За домаќинката го купив. А како тоа? Ја досега не сум чул некој за домаќинка да купува. Кај се видело жена дуќан да има, трговија да води? Се знае кој е газда во куќата. Домаќинот, а не домаќинката. Ние така ни е арно и така си правиме. Да, слушај, вие најарно си знаете како ви е убаво. Како шо ви е убаво, така да си правите. Не е наше да се мешаме, ама само прашавме. Туку ние накај меана тргнавме. Ќе дојдеш со нас да врлиме по една? Ај, појди, домаќине, ако де. В меана велиш, а? Аха. Абе, ај одете вие, јас не сакам да си оставам домаќинката сама. Одете, ако имам време, после ќе наминам. Јарно. Ојте ми со здравје, па ако се предомислиш, намини. Ајде, со здравје. Со здравје. Е, мајтап, мајтап си теравме со мендета. Ама е, види го сега. И да ти кажам право, многу ми се направи мерак оти и него ксметот работе. Не знам како, ама го разбуди ксметот. Фала му на Бога и тој ќе крени глава. Туку, ај. Ајде. Што си ми личен, личен, ух. Е, што ми е мило кога ве гледам вака убави и дотерани. Ајде сега кај мене на ручек да одиме. А, не. Вие кај нас да дојдете. Ама ние бевме кај вас пред некој ден, сега е ред вие да дојдете. Ајде, бат. Е. Така, ако го гледаш редот, бре, вие од кај нас не треба да излезете. Ајде, седни да се напиеме по едно. Ај. Да се напијам однога вака, ајде, оти имам некоја работа да завршам. Е, ај. Ајде, на здравје. Ај, на здравје. За арно, за убаво да е. Туку, домаќине, не еднаш сум те прашала една работа, ама си велам, ај уште еднаш да те опитам. Зошто сѐ што купуваш на мое име купуваш? Домаќинке, пред да се земеме, сонив еден сон. На сонот ми се јави еден глас. Ако го послушав, уште одамна ќе си бев богат. Тогаш згрешив и не сакам сега повторно да грешам. Ако ти кажам, може да го загубиме целото богатство, а и тебе да те загубам. Ти си ми најголемо богатство. Добро. Штом е таква работата, доволно е и ова што ми го кажа. Никогаш повеќе нема да те опитам. Некои работи поарно е човек да не ги знае. Туку си велев да ручаме и да си појдам јас кај големата нива, кај што ми е житото. Место не ме држи, сакам да го видам. Пред некој ден поминав и кога го видов како убо нараснало, јадри, класје, абе, многу меракот ми се направи. Молчи, немој да го преречеш. Ајде да ручаме, па појди си на нивата, ама брзо да си дојдеш. Ќе дојдам, оти брат ми рече ќе дојде на вечера. Е, тоа сакав да ти кажам, да. Ајде, си ајде, ајде да ручаме. Што жито? Еј, Добринке, мила Добринке. Кај тебе ми бил касметот. Е, Менде! Што правиш овде по поле, бе, Менде? Што правите? Бевме и ние угоре по поле. Нивите, житото да си го видиме. Убаво, машала, нараснато, убаво. Те чекавме во меана, не дојде. Ами јас ви кажав, ако можам ќе дојдам. Не можев, брат ми дојде на ручек. А, машала, убаво жито. На, големо, убаво, бајаги нараснато. И здраво е. Цело село нема вакво жито. Твоја е нивава? Мое, бре, мое, мојата нива е. Еј, абе, ти гори нивата, еј. Ај, абе, нивата. Еј, гори. Житото гори, еј. Еј, луѓе! Абе, барајте помош, еј. Луѓе, житово, бе! Помош! Помош! Луѓе! Абе, луѓе, абе, барајте. Ај. Шо? Абе, не е мојата нива. Абе, како не е? Твојата, твојата е, види ја, гори. Не е, бре, мојата. Абе, чија е? На брат ти да не е. Чекајте, бе, да ви кажам. На Добринка е, на домаќинката моја. Е, престани. Ај, чудо. Ами нели ви реков оти се за неа купувам и се за неа работам. Чуки, така сме договорени. Ај, со здравје. Чудо. Чудна работа, море. Ти кажува човек да не веруваш. И, мајката. Е, мори Добринке, Добринке. Во тебе ми била среќата.